Секако сакаме да го искористиме француското претседателство и еве вториот мандат на претседателот Макрон и неговото лидерство и авторитет во Европската Унија, за да се обидеме да го затвориме овој процес. Меѓутоа, како што кажа и премиерот, и тоа е став на владата, ние сакаме брзо решение, меѓутоа не избрзано решение. Е сега, има луѓе и познавачи на состојбите во ЕУ кои што не веруваат во оваа теза и велат дека ако сака Германија, ако сака Франција, може да ја убедат Бугарија да го деблокира процесот. Јас сум сигурен дека има работи што не ги направиле, а може да ги направат. Меѓутоа, сигурен сум и дека многу имаат направено за да убедат Бугарија. И ваши колеги велат дека луѓе кои што се со добри релации и кај земји членки, и кај институциите во Брисел, се соочуваат со прашање од типот: зарем сѐ уште верувате дека ќе влезете еден ден во Европската Унија? Нема проширување на Европската Унија. Јас не мислам дека е тоа така. Дали кај вас постојат евентуални калкулации на таа линија? Деблокада, избори? Оваа влада има јасен план до 24-та година.